Добре дојдовте назад во утринската емисија на Алфа телевизија. Фокусот на денот денеска е имунизацијата, односно вакцинацијата. Со мене во студиото денеска е Гордана Гоџо, председател на Сдруженијето за заштита на човекови права од нас за нас. Добре дојдовте во утринската програма на Алфа. Благодарам за поканата. Било ние што дојдовте. Денеска тема нема да ни биде дали децата треба да бидат вакцинирани или не треба да бидат. Таа тема најавувам на гледачите дека ќе отвориме друг пат. Денеска ќе разговараме стриктно за институционалните проблеми со кои се соочувате вие и вашите деца. Каде почнуваат тие проблеми? Ајде вака, може една груба увертира да направиме, па да прецизираме. Одлично. Од самиот почеток. На 2 јануари, неработен ден за влада на Република Македонија, се излезе на телевизија и се најави дека е прогласена епидемија. Исто така истиот ден на морбили, епидемија на морбили, на мали сипаници. Истиот ден преку Вајбер учителките од градинките не известија дека сите кои нема да приложат вакцинален картон не треба веќе да ги носат дечињата во училиште. Тоа, нагласувам, го немаме ние во договорите со градинката. Значи, во Законот за заштита на деца такво нешто не постои. Немаше никаква одредба кои документи од таков аспект, нели, вакцинален статус, требало или не требало да се однесат. Така што сето тоа што се случи во периодот јануари, кога не известуваа учителките, беше надвор од секој закон, да не зборуваме дека се нарушија и Законот за заштита на лични податоци со сето тоа групно информирање по Facebook и по Viber групи. Потоа ние како родители поидовме во градинката да го побараме тоа фамозно соопштение каде што пишува такво нешто и добивме известување од Државен и здравствен санитарен инспекторат каде што се наведени некакви епидемиолошки мерки кои што треба да се спроведат согласно Закон за заштита на население од заразни болести. Помеѓу другото, да се превземат санитарно-хигиенски мерки и така натаму, помеѓу другото стојат две одредби кои што велат да се забрани прием на деца кои не примиле МРП вакцина и реков веќе и там други некакви санитарни мерки. Ако го погледнете Законот за заштита на население од заразни болести, конкретно член 56, 57 и 64.б, кои што беа цитирани во тоа известување од ДЗСИ, ќе забележите дека мерка забрана за прием на деца невакцинирани со одредена вакцина, било која, не постои во тој закон. Напротив, таму постојат многу други епидемиолошки мерки кои што не беа спроведени. Например, забрана за дејност на јавен објект. Тоа значи дека целата градинка требаше да биде затворена, доколку ние имавме не знам каква опасност од некаква си епидемија од обична детска болест, и не знам трговски центри и така натаму, значи да се спречи ширењето на таа опасна епидемија, требаше да биде затворен самиот објект, а не да не се примаат одредена група на дечиња, здрави прави дечиња, кои што после 4 часот и како се играа со другите дечиња на кои што им беше дозволено да посетуваат градинка. Да не зборуваме што потоа пролета во тој период таму се одржуваа и председателски избори и така натаму, значи во недела избори, во понеделник децата одат во градинка. Исто така не беа спроведени мерките имунизација на здравствените работници во првиот период. Значи јануари, февруари, март, април, дури после прогласувањето на епидемијата на ниво на Македонија во април направија некаква вакцинација на здравствените работници, со тоа што нив им беше дозволено на еден начин да си проверат антитела, дали имаат или не, за разлика од дечињата на кои што присилно се наметна да се вакцинираат со тривалентна вакцина, иако еве, ако сме имале епидемија на морбили, треба тогаш да се вакцинираме само со морбили, едновалентна. Зошто некој да прима и рубеола и заушки, особено дечиња кои што можеби ги имаат прележано тие две болести. Јас бев сведок на една така, ако можам малку да... Јас бев сведок лично, ќерка ми се роди на крајот на август и кога беше жена ми префрлена во шок собан веднаш после породувањето, имаше залепено лист дека е строго забранет влез за сите и за персонал кој не е вакциниран.
кој не е имунизиран, сакам да кажам лично го видов тоа. Така, тоа го спроведоа подоцна. Па дури имаше случаи на медицински персонал кои се заразуваше со морбили, зборувам да. и во јавното здравство и во Така е, приватно. видете, ако направиме анализа на податоците од Институтот за јавно здравје, значи кои се тие групи кои што најмногу заболеа, многу се интересни податоците. Од 30 до 40 години и од 20 до 30, значи еве две групи од 20 до 40 се најмногу заболени од морбили, не дечињата. Зошто? Затоа што оваа вакцина во Македонија се спроведува од 70 и некоја година. Значи таа има одреден век на траење, некаква ефикасност, нели? Ако воопшто можеме зборуваме за некаква ефикасност на вакцината. Зависно од вакцина од 5, 7, 10 години. И потоа во подоцнежниот период, вие веќе не сте заштитени и се заразувате од морбили. А бидејќи се тоа детски болести, значи не се наречени џаби, најдобро е детето да ги прележи додека е дете. Затоа што подоцна може да има и компликации некакви. Тоа е детска болест. Во однос на законот, да се навратиме на законот што беше наметнат, тука е и нели законот, односно според уставот за образование на децата. Со оваа вонредна ситуација, овие закони некако се косат еден со друг, се блокираат. Еве, може малку да ни објасните за правните лавиринти со кои вие се соочувате од тој аспект? Значи, видете, сето ова што се случи е надвор од секој здрав разум. Доколку некој само ги изанализира сите чекори кои што ги спроведе оваа влада, многу лесно ќе заклучи дека ние во Македонија имаме, да не речам, една власт. Значи, ние немаме парламентарна и немаме судска власт. Ние имаме извршна власт. Тие се донесуваат некакви си заклучоци кои што ги третираат за закони и судот не сака воопшто да постапи како што треба да следи закони и устав. Значи, се случи тоа да министер за здравство си дозволува да се меша во работата на сите можни институции. Се меша во работата на МТСП, односно сектор за заштита на деца, кои што исто така доставија документи до градинките без подпис и печат. Не знаете кого да тужите евентуално, доколку сакате. МТСП се спроведува мерки кои што здравство некако усно им ги кажал, без при тоа да побара одлука за епидемија. Еве и тоа да ви кажам, одлука за епидемија на град Скопје не постои. Ние ја баравме преку адвокат, официјално не постои. Не постои, значи добивме една обична пријава од Комисија за заразни болести, каде што се пријавени случаи. Меѓутоа, одлука од Министерство за здравство за прогласување на епидемија не постои. Значи, тој си даде дозвола, реков, да се замеша во работата на сите диспанзери, например. Им наложи, не им давајте копија од медицинското досие на децата, доколку немаат примено МРП вакцина. Значи, тоа е невозможно. Тоа е мое медицинско досие. Тоа е досие на моето дете. Диспанзерот е должен да ми даде копија. Дали таму има празна е копијата, дали е полна, дали е полуполна, тоа не го интересира. Министер вели, ако нема примено МРП, не смеете да му давате на родител потврда. Па ние тука реагиравме до архиви и така натаму, успеавме да си ги земаме тие потврди како така. Потоа дојде моментот да ги запишуваме децата во мај. Во мај ги примија училиштата сите документи, согласно закон, дали од диспанзер, дали од матичен доктор, како што сме ги давале до лани, е потполно исто, бидејќи во законот стои издаден од надлежна здравствена установа, така што сите документи се беа во ред. Меѓутоа, во септември, што се случи? Одредени директори, локални шерифи, си дадоа дозвола воопшто на првиот час да не ги примат првачињата. На првиот час, замислете, значи тоа тие трауми нема официјално. Значи официјално што е по закон? До 30 јуни, три члена комисија. Официјално тие се примени во училиштата. Еве го законот. До 30 јуни, 3 члена комисија од училиштето треба да ве извести доколку детето од одредена причина не е примено. До 30 јуни такво нешто немало. Логично е сите родители да предпоставиме дека децата се примени. И на 1 септември да ги носиме дечињата во училиште. Како и да е, настана шареноликост во училиштата. Во Битола воопшто не добија наставник,
да ги распоредат децата по училница за да може да ги носат. Во Велес имате мајка која што 40 дена упорно го носеше детето и покрај сите притисоци од директор. Имате 90% училишта каде што директорите си ги препознаа законите и уставот, си ги запишаа децата најнормално и во дневник и во главна книга. Имате родители кои што уште ден денес се плашат дали детето свидетелство ќе добие, затоа што не биле запишани во главна книга. Одат, посетуваат настава, не се запишани во главна книга. Не се заведени во евиденција. Значи имаме ние постапки пред управен суд, имаме постапки пред инспекцијски совет, се обраќавме до сите можни инстанции. Еве сега на 13 ноември не одби и Виш управен суд. Што оспоривме пред Виш управен суд? Го оспоривме актот, оној еден усен акт кој што го донесе влада на Република Македонија на 8 мај, со кој што велат дека нема да се запишуваат дечиња во градинки училишта доколку немаат примено МРП вакцина. Тој усен акт се преточи во писмен акт дури на 14 мај, а претходно веќе на 9 мај циркулира во училиштата некакви дописи од здравство до образование, од образование до училиштата, дека не треба да се примаат деца, без воопшто да постои тој акт написмено. И управниот суд вели нема акт. Ако нема акт, зошто тогаш се спроведува забраната за прием на дечиња? Значи да сумираме. Прво, што е основно, јас колку што ме служи сеќавањето, епидемијата на морбили фактички почна токму од Скопје, од Радишани. Чинам беше градинка во Радишани, од таму почна да се шири прво по дечиња, па по вработени и така натаму. Прво град Скопје официјално нема издадено одлука за морбили. Секако беше нешто подоцна прогласена епидемија на морбили и тоа се води нели како вонредна ситуација, ајде така да наречеме. Вие не постоела одлука на влада, значи зборуваме за официјална одлука на влада за да се спречуваат дечињата кои не се вакцинирани да посетуваат градинка или училиште или така натаму. Прво биле пуштени тие циркулари од Министерство за здравство до Министерство за образование, кое подоцна ги шири нели по и труд и социјална политика, да не заборавиме. И дури потоа се официализирани како да има некоја дезорганизација во однос на справувањето, ајде пред се да земеме предвид епидемијата на морбили како главен тригер на сето. Апсолутно, Андреј, апсолутно. Значи, не постои ниту еден закон кој го дозволува ова што се случи, ниту пак устав. Тој заклучок на влада не е акт кој што е над законите. Според закон за влада, владата смее да донесува заклучоци, одлуки и така натаму толкувања, меѓутоа во согласност со законите. Во согласност со законите. Ние имаме закон за заштита на пациенти, имаме меѓународни конвенции ратификувани од парламентот на Република Македонија. Единствен закон кој што не е усогласен со меѓународните конвенции и поради тоа владата си зема за право да го прави ова што го прави, е член 33 од Закон за заштита на население од заразни болести, каде што се наведени задолжителните вакцини. И помеѓу другите стои и вакцината за морбили. Меѓутоа, Закон за заштита на пациенти е донесен после Закон за заштита на население од заразни болести. Во Закон за заштита на пациенти имате една одредба каде што стои: секој може да одбие медицинска интервенција во текот на постапката. Вакцинацијата се смета за медицинска интервенција. Тоа значи дека родителите го имаат правото на избор. Јас можам да си потпишам согласност или да не потпишам согласност моето дете да се вакцинира или не. Откако некој кој што му е тоа должност ќе ме информира за сите последици од мојата одлука, односно за користите и за лошите страни на вакцинацијата, кои што и tekako постојат и ги пишува во секое упатство. Мене не ми е јасно исто и зошто упатствата се достапни на сајтот на Малмет. Секој може да се го прочита упатството. Вие кога имате ситуација каде што во упатство стои дека вакцината не е тестирана на дечиња под 9 месеци, а министар ви вели дека секој со 6 месеци мора да ја прими. Зошто? Од каде тоа?
Потоа имате алергични на белка, не смеат да ја примаат. Сите велат, не е контраиндикација алергија на белка, мора да се прими вакцината. Значи, ве молам, сето ова што се спроведе е надвор од секој здрав разум. Понатаму, после заклучокот почнаа да се вадат на решението на Уставен суд. Ајде малку и за тоа. Што значи тоа решение на Уставен суд? Дајде тоа да го... Пред неколку години е поведена иницијатива за оценка на уставноста на член 33 од Закон за заштита на население од заразни болести. И многу е логична таа иницијатива. Значи, тоа е закон кој што е во спротивно со Уставот. Дајте да видиме Уставен суд, треба, ако е вистински суд, да пресече дека не е во согласно со Уставот. Уставот што вели? Уставен суд, тие велат, ние оваа иницијатива нема да ја разгледуваме, донесуваат решение според кое велат нема да ја разгледуваме иницијативата, и сега еден министер за здравство, кога бев кај него за време на маршот, организиравме марш, протестен марш како здружение, и побаравме средба со Царовска и со Адемија, кои што ги остваривме. Со Царовска не, меѓутоа со Адеми да, лично, и тој ми вели, јас му велам, должни сте да го почитувате законот и Уставот, тој ми мафта со решението од Уставен, еве го Уставот. Значи, решение на Уставен суд не е Устав. Не е Устав, како може да е Устав? Значи, тој воопшто не е, по неков основ нема никакви права и обврски за граѓаните. Значи, не предизвикува тоа решение никакви права и обврски за граѓаните. Видете, ништо не е променето последниве години. Зошто до вчера никој ова не го направил? Законите се исти. Законите се многу јасни. Законите се прецизни и се одлични. Некој треба да ги почитува законите. А ако некој не ги почитува законите, судот треба да го казни. Ако мене како физичко лице некој ќе ме казни ако направам прекршок, зошто не се казнуваат и функционери? Мене навистина не ме е јасно. Ние имаме кривични пријави поднесено. 3 кривични пријави имаме поднесено. Знаете докаде се тие процеси? Не се отфрлени. Не Тоа се е се што отфрлени, знам. ама... Не, веројатно не се ни спроведени, значи не сме понатаму известени. Дали гледате пречки и на други полиња доколку еве продолжи оваа ситуација, да речеме? Што планирате во иднина? Значи, ова не сме вака да остане. Не сме да остане. Ние единствено што треба да се промени во државата е да се усогласат законите со конвенциите. Толку. Ако Закон за заштита на население од заразни болести се усогласи со конвенциите, никој ова нема право да го прави. И сега нема право да го прави. Да не се разбереме погрешно. Што значат конвенциите? Значи, конвенцијата е една рамка. Ако имате една држава која што и воопшто нема своја национална легислатива, а ги има усвоено овие конвенции, овие рамки, доволно е. Значи, се што треба е да се почитуваат тие конвенции. Тоа се конвенции од Европа, значи европски конвенции. Не треба ние да ја следиме политиката на САД, каде што и како се спроведува присилна вакцинација. Треба да ја следиме политиката на Европска Унија. Еве сега тука некој ќе коментира, еве и во Германија се донесе тоа што се донесе, да ви ја кажам и вистината и за Германија што се случува. Значи, имаат некоја комисија, не знам точно како се нарекува, пред да се гласа во Бундестагот, и тие уште пред неколку месеци помина кај нив тој закон. Законот е што? Да не се примаат дечиња во градинка и училишта кои немаат примено вакцина против морбили. Значи, една вакцина, морбили, не е МРП, тривалентна, почнувајќи од март 2020 година, значи 2020. Значи, тие од сега законски треба сето тоа да го досредат, доколку успеат, за да нештото се спроведе. Кај нас се спроведе, без воопшто да се промени некаква регулатива. Значи, ништо не се промени во регулативата. Ништо. И сега, комисијата го помина тој, меѓутоа Советот за етика, кој што е многу влијателен во Германија, и како се изјасни дека тоа е во спротивно со Уставот на Германија и мора да остане право на избор. Бундестагот гласаше, за жал и кај нив помина, меѓутоа се уште не е завршено. Во декември има федерален маршал кој што треба да одлучи конечно
што ќе биде со тој акт. Во меѓувреме над 100.000 луѓе веќе се организираат во Германија, тие и претходно имаа петиции пишувано од доктори, педиатри, кои што и tekako се залагаат за право на избор. Значи, медицинската интервенција и еве конкретно вакцинацијата, секоја од нив си има своји последици. Ние мора да бидеме информирани и да дадеме согласност, меѓутоа правилно информирани. Во секој упатство можете да ги видите последиците кои настануваат, нус појави од вакцините. Тука ќе кажам и за кај нас, значи ние си имаме регулатива како и каде се пријавуваат нус појави од вакцини. Кога ќе го погледнете тие податоци, ќе видите дека како воопшто да ги нема тие нус појави. Значи, луѓето мора да почнат да пријавуваат и најмало црвенило е нус појава. Да не зборуваме што после неколку дена цело тело ќе настане црвено или детето конвулзии добило или не знам што. Значи, се мора да се пријавува. Простата статистика вели, ако 1:100 е стапката на чести случаи, според упатство на вакцина, МРП конкретно, ако ние имаме 40.000 вакцини, со стапка 1:100, ние мора да имаме минимум 400 нус појави веќе пријавени во нашиот систем. Каде се? Ајде да оставиме таа тема за следниот пат. Може вака да ви закажам. Секако би сакала, да. Ќе разговараме, значи, за потребата од вакцинација и така натаму. Јас ќе ви се заблагодарам на гостувањето. И ете, се договоривме да дојдете повторно. Благодарам. Ќе одредиме кога. Благодарам за темата, е навистина. А и времето е прекратко. Да, кратко е времето. Драго ми е што еве медиумите се заинтересирани за темата, што народот веќе зборува за ова, значи ве молам, мора да се насочиме на законските одредби. Ова што се спроведе е надвор од сите закони. Ги повикувам и судовите конечно да почнат да се работат својата работа. Благодарам. Благодарности до вас. Тоа беше Гордана Гуџо од Сдруженијето за заштита на човекови права од нас за нас.